На културата Тошо Арсов во Виница ги прави последните подготовки за утрешното најгледано музичко шоу Мини Визија. 13 амбициозни и надежни кандидати од Виница, Пробиштип, Делчево и Пехчево утре на сцената во Виница ќе ги афирмираат и популаризираат своите вокални афинитети пред стручна комисија и секако пред публика. Сите учесници пеат на матрица. Изборот е нивни, изборот на песни, значи поп и рок, странска и домашна продукција. Инаку, овој фестивал, значи, има многу голем публицитет во регионот. Целта е да се откриваат млади таленти, кои што несомнено ги има, значи, кај нас и во регионот, меѓутоа, на еден или на друг начин тие не можат да дојдат до израз, нели? Така да ние во Домот на културата овозможуваме тоа да се случи. Секако тоа се случува по пат на селекција. Од 22 кандидати, од Виница само останаа девет кандидати. Музичкиот спектакл виничани ќе можат да го следат со почеток од 20 часот во просториите на Сината сала.